Злетовска река со надојдените води со години наназад им создава проблеми на жителите од Жиѓанци, Новоселани и Лепопелци, кои во атарот на овие села по течението на Злетовска река имаат свои земјоделски површини. Надојдените води носат сѐ пред себе, а нерегулираното речно корито се проширува и во плодните ниви и бавчи. Со изградбата на мостот на Злетовска река кај селото Жиѓанци се создадоа услови за регулација на водите на реката, кои во поголем дел од годината се надојдени и најчесто се излеваат и создаваат проблеми на овдешните жители. Деновиве механизација на Македонија пат го чисти и уредува коритото на Злетовска река, со што водата се насочува да поминува под мостот. За ова, градоначалникот на општина Чешиново Облешево, Костадин Личков, истакнува. Општина Чешиново Облешево веќе станува место на градежни активности, на повеќе места се работи, веќе во позадина може да видите и чистење на речното корито кај местото Жиѓанци. Се надевам дека во најскоро време ќе биде завршен патот и со ова нешто ќе видиме голем благодет за сите населени места. Ако пред две и пол години Жиѓанчани мака мачеа да поминат преку реката и да стигнат до своите ниви, денес состојбата е поинаква. Во моментот на располагање на жителите им се два моста по кои можат слободно да поминуваат. Во шега, овдешните жители ќе ви кажат дека со изградбата на експресниот пат Штип – Кочани, кој ќе минува низ атарот на нивното село, ќе се гради и трет мост на Злетовска река.